пробуваат да ни префрлат една комплетна слика во една боја, дека сме против секакво градење, дека сме само да има зеленило на сите страни така натаму, меѓутоа нашата позиција е многу по има многу многу повеќе нијанси. Ние согледуваме сите потреби дека градот треба да се развива и така натаму. Меѓутоа како тоа се прави, квалитетот на тоа, како се планира, што се добива од тоа, дали ние како граѓани добиваме поголем квалитет на живот или губиме, или тоа планирање оди во насока само на некој да ги наполни џебовите, тука е разликата.